На еден ден пред завршувањето на кампањата и почетокот на предизборниот молк за локалните избори 2021 година, караванот на партијата ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата создади нова иднина, во попладневните часови ги посетија општините Македонска Каменица, Делчево, Пехчево и Берово. Ова се пораките од првата локација, а митингот се одржа во Домот на културата во Македонска Каменица. За субвенционирано социјално живење, парична помош за социјално ранливите категории, отварање на посебна наменска сметка на која секој од Република Македонија или странство ќе може да донира парични средства за лекување на жител на Македонска Каменица, средствата ќе се донираат за оние лица кои ќе бидат определени од комисија составена од компетентни доктори. Поставување на знамето на Општина Македонска Каменица на сите места заедно со државното знаме, бидејќи вие сите знаете дека ние 3 години и повеќе сме Општина без општинско знаме, што е срам невиден за општина како што е Македонска Каменица, која што беше лице и пример за сите општини во Република Македонија. Од Македонска Каменица предизборниот караван замина за Делчево, а какви пораки упати Стојменовски, кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ за општина Делчево, гледаме во продолжение. Горд сум што можам да видам сплотен народ кој стои рамо до рамо, еден до друг, онака како што стоеле генерации македонци пред клучните моменти кога се дефинирала нашата историја. Затоа што Делчево е наша општина, ова планина Голак, ова наша река, што поминува ни центарот на градот, е непроценливо богатство, но пред се со поголем и најголем потенцијал. Во Ресен, тоа го споменувам секаде, јаболкопроизводителите, новото патничко возило од марката BMW, со кое што Зоран Заев ја обиколува Македонија во оваа кампања, го пресметуваат во килограми вкусно ресенско јаболко и велат: председателе, новото возило на Зоран Заев чини точно 3 милиони килограми вкупно вкусно ресенско јаболко. Зошто велам толку многу? Па вели, откупот, ако има кој да го откупи, е 2 денара за килограм. Бефи во Кочани, во Ризари, со оризопроизводителите, велат, пред 4 години ни ветуваа живот дека ќе имало повисоки субвенции, сигурен откуп, стабилна цена за оризовата арпа 25 денара, а денеска за 12 нема кој да ја купи. Третата дестинација од денешнава попладневна агенда на коалицијата создади нова иднина е општината Пехчево, каде се представи кандидатот за градоначалник Александар Китански. Водејќи се од моето мото дека недоброто чувство на среќа е кога си среќен затоа што си усреќил некој друг, гордо се одлучив да се исправам пред моите сограѓани и да ја побарам нивната подршка. Храбро го прифатив предизвикот да се кандидирам за прв човек на општината и да ги преземам одговорностите за незиниот понатамошен развој. Јас како кандидат за градоначалник и луѓето кои ќе бидат мои соведници во наредните 4 години гарантираме промени, проекти, победи. Гарантираме создавање нова иднина за сите луѓе во општина Пехчево. После одржувањето на митингот во општина Пехчево, караванот на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата создади нова иднина се упати кон општина Берово, каде ќе биде представена кандидатката за градоначалник Рашковска. Останува уште еден ден од предизборната кампања, пошто следува предизборниот молк, а остануваат уште 3 дена за одржување на локалните избори 2021 година.